Снижа Мрижа. Здраво. Хај, значи јас сум Снижа Мрижа, ова е каналот на Снижа Мрижа. И денеска ќе се обидам, значи, да објаснам некои основни техники на женската убавина, пошто треба, нели, нонстоп да се блеска и да се биде ин и да се биде, нели, спремен. Значи, што е поентата? Поентата е дека е многу една актуелна тема, а тоа е како да станете како J Lo, односно како да го добиете тој J Lo glow, сакаш. Имено на еден портал на Facebook, кој што се вика Црно-бела, има една, како се вика, една новина, нивна, една вест, зашто жените во Македонија на 55 години изгледаат како баби, пази го зборот, баби. Човек треба да го удави тој лудак што го напишал тоа, што е многу селјачки, многу простачки. Меѓутоа, очигледно тој што го пишувал на негови години личи како момче. Sure it is. Пошто, знаеш, мажите знаат многу често да употребуваат, не сите мажи, се извинувам, голем дел од македонските мажи знаат да го употребат зборот баба, бабиште, а не се погледнале себе си во огледало, да видат како тие изгледаат. И јас, бидејќи не сум човек кој што навредува, ниту пак сакам некого да го понижувам, снижувам или било да го омаловажувам, не сум таква личност, но исто така многу се ежам кога ќе видам некои такви простаци како навистина навредуваат личности од спротивниот пол, кои што можеби едноставно животот толку им дозволил, односно не им дозволил, едноставно тие толку си дозволиле од животот, толку можеле, толку сакале, така натака, тоа било нивен избор. И не е негово или наше или било чие да коментираме или да навредуваме јавно некој дека личи на бабиште. Колку грозен израз. Како и да е, јас денеска ќе се обидам, значи, да представам како тоа да го добиете тој J Lo glow. Сакаш на македонски начин? Не, не на македонски начин, него демек на мој начин, као финтата. Ја врзувате косата, исто како што прави J Lo на Instagram. You put your hair in a squeegee. Следното нешто што ќе ви треба е следново. Сода бикарбона. Baking soda. All you need is a baking soda. Значи, со baking soda, сеаш. There you go. Можеш да си го измиеш лиценцата, да го исчистиш, like, to put all that makeup from your face, that it stays on your face all day long, because I have shootings and everything. Како да не? И се што ќе ви треба да го исчистите вашето лице, не е moisturizing cleansing gel J Lo, што кошта веројатно колку една македонска плата, туку ви треба сода бикарбона, навлажнете ги рацете и почнувате, разбира се, исто како J Lo. Аха, значи секаде поминувате, го миете лицето и кога сте сигурни дека сте прошле се, многу едноставно и лесно. You rinse off the baking soda off of your face. Разбираш? Тоа е толку лесно и едноставно. Да. И тогаш си го затвараш J Lo baking soda. Зимаш a towel, односно пешкир J Lo, да си го исушите лицето од мокро, од водичка и тоа се што останало. Се супер. И не ви треба J Lo серум, разбираш. Она што ти треба е Nivea. А, мојата камера. Сигурна сум дека J го прави истото. И нанесувате крема стара 100 години меѓу прсти. You can feel how smooth it is. И го нанесувате по целото ваше лице. Значи, кожата да го почувствува, да ја почувствува нежноста на Nivea кремата. Сфаќаш? Значи, на овој начин, 100% ќе го добиете тој J Lo glow. Разбираш? Е, вака, тука вратчето, тука малце ќе го истретирате фино. што се вика. И на некој начин добивате глоу за без пари практично, мислам, што е на Џеј, разбираш. Не е важно. Важно е дека вие сијате. Она сија у мраку, разбираш. Е, вака. Си нанесеш под очи, врз очите горе, нанесеш на носот. Ќе ги измазнеш брчките, вака цупа, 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 све фино. Немаш потреба од серум или нешто слично. Мала масажа околу устата и се простуваш од ноќната рутина за разубавување на твоето лице. This is all you need, разбираш? Си намачкаш рачичките со остатокот од кремата, си завршил за тој ден. И нема после таму некој си рупак, да ми простиш на израз, да те нарече баба. Луѓе, пазете на вашиот јазик. Некого сериозно може да го повредите со тоа што ќе го наречете бабиште. Лесно е, лесно е да се каже зборот, многу е тешко после истиот да се врати. И тие портали селјачки треба малку да поработат на својот персонал, односно на оние кои се нарекуваат новинари, и малце да го дигнат нивото на работа. Немојте да ми кажувате, немојте да ми кажувате дека требале да работат жените. Не. Жените не сте ги прашале кој од каде и што е, колку можел, како може, што се соочува во животот и слично, тоа не е ваше. Ваше е да не навредувате. Мајмуни едни. Бај бај, се гледаме во некое следно шорт видео. Бај.